А сега да им посакаме добро утро на Фросина и Христина. Добро ви утро. Добро. Кои што овде ќе ги поканат, предпоставувам, сите гледачи на своите работилници за цртање и сликање за деца и за возрастни деца, така? Да. Добро ви утро, Ирена повели со вашиот разговор. Добро утро, Искра, добро утро, почитувани. Исто така, во овој разговор ќе ве вклучиме и вас. Ке зборуваме, како што ни кажа Искра, за работилници за рачно цртање и сликање, за рачни изработки, кои што ги водат нашите денешни гости. Ајде најпрво да ви ги представиме гостите, а потоа ќе ви кажам како и вие ќе имате можност да учествувате во овој разговор. Веднаш до мене е Христина Гиченко, графички дизајнер и собственик на работилните за цртање и сликање Гифтох Колик. И веднаш до Христина Фросина Наумовска-Божиновска, исто така дипломиран графички дизајнер, собственик на Гифтохолик. Добро ви утро, дами. Добро ни дојдовте во утринската програма. Ќе ги поканиме и нашите гледачи да ни се јават во текот на разговорот. Малку ќе го проследите разговорот, некаде 5 минутки пред завршување ќе доделиме по ваш избор. Сакате шолја, сакате, имаме свеќа, така? Да. Свекички, исто така, се е ова рачно изработено и боенка за детенце. Сето ова е изработено од вредните раце на вашите, како што каже Искра, деца и возрастни деца, така? Да. Кои што, да се нашалиме малце, кои што се дел од вашите работилници. Гифтохолик, како започнувате со работа, од кога постоите? Бидејќи сте двете, имате завршено дипломирани сте графички дизајнери, уметноста е дел од вашиот живот, дел од вашето секојдневие. Како започнува вашата приказна? Па, почнавме уште у ноември. И се решивме... Значи, скоро сте, така? Да, да, да. Сега сме нови. Се решивме за тоа што немаше толку многу креативен дел во секојдневниот живот и се решивме да го направиме тоа, да биде како работилници. Му фали тоа, им фали на нашите луѓе, му фали на Скопје, на градот. Меѓутоа, сега вака, имате работилници, она што е сега актуелно, имате и инклузивни работилници, исто така за деца и возрастни. Ајде да ги објасниме тие работилници за кои лица се наменети. Вака, работилниците ги вклучуваат и возрастните, и децата, немаме определена возраст. Во нашите работилници акцентот паѓа на рачната изработка, каде што... Тоа значи дека ги учите луѓето кои што доаѓаат кај вас, ги учите рачно да изработуваат, да цртаат на чаши, така? Така, имаме да чаши. Да прават овие свекички. Ете така. Значи имаме вклучено изработка на чаши, цртање на чаши со техники, имаме изработка на свеки, имаме изработка на на папети, на чорапки, сега новата работилница што не е вклучено. Со Аница Бебич заедно работиме таа нова работилница ние. Имаме вклучено сликање на платно, значи со бои, каде што ние како ментор им покажуваме како да го изработат, како да се направи сликата, работиме заедно. Е сега, колку вие време трајање на таа работилница и она што е интересно е дека материјалите се комплетно ваши, а луѓето си доаѓаат кај вас на работилница, ги учат техниките и своето дело си го земаат за дома. Така? Така, да. Работилницата е од час и половина, каде што може да дојат со родител, само дете, како, значи, во договор, како им одговара. Изработуваме чашка, свеќа, користите различни техники. Да не испадне само нашиот разговор вака дека се зборуваме, сепак ние имаме и фотографии да видат и нашите гледачи како изгледаат сите оние изработки на оние луѓе кои што ги посетуваат вашите работилници. Можеме и да прокоментираме, ние имаме тука и на масата, ама тие ќе ги видиме малце подоцна. Еве се гледа како изгледа една работилница. Мислам дека може да видите од овој агол, така? Да, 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 се гледа. Може малку и да прокоментирате ако сакате. Да, па како што кажа Фросина, ги учиме техники за цртање на чаши, на керамика и исто така цртање на платна. Добро. Значи ние го споделуваме. Која е техниката за цртање на чаша? Конкретно. Има различни техники, има теглички со кои што со четка се црта директно на порцелан. Исто така имаме и маркери кои што може или директно да се црта на порцеланот и треба на палета. И од палетата се стиска како маркерот и пушта боја. Так. И од бојата и предпоставам дека потребно е некое време тоа малку и да се засуши, така? Да, да, треба време да се исуши околу 24 часа за да упие порцеланот и после тоа се пече во обична рерна. На 160 степени. Еве, гледаме преубави изработки, може да видат и гледачите од оние фотографии кои што ни ги испративте. Мислам дека ова моментално е изработка на чаша, така ако не се лажам? Да.
Така, да. Ова, свеките. Да, е, ова се свеките, така ние ги имаме и овдека. Ке ги видат малце гледачите и подоцна. Токму ќе подариме една чаша, ќе си избере гледачот дали чаша, дали свеќа и боенка. Што е со боенките? Боенките ги правевме уште летоска. И сега се решивме да ги вклучиме и тука. Меѓутоа немаме работилница како се изработува една боенка, сега за сега се само како продажен дел. Како продажен дел имате стикери кои што се лепат на нив, така? Да. Како изгледа една работилница? Еве, гледаме ни слика, ама како изгледа, опишете и вие. Вака, во процесот, значи, спаја час и половина, каде што ментор ги води секако децата или возрастните. И учиме за техниките, за сликањето, за како да направат чашка, зависи во која област сака да се пријават. Со самата работилница, значи, понатака може како едно рачно искуство, може да се развијат свој бизнес, или изработка на чашки, изработка на свекички. Е, тоа сакав да ве прашам, кои се придобивките од работилницата? Значи, не може од еден час, предпоставувам, да се совлада таа техника, потребни се повеќе, нели, часови, и после тоа може да се развијат собствен бизнес, како што кажав, имате така? Како некој занает останува за нив понатака, каде што ќе може, нели, да си го расшират, да си работат за самите, нели, да ги заработуваат чашките, да ги продаваат, да си отворат свој. Имаше во последно време некаде и пред новогодишните празници многу саеми на лица кои што се занимаваат со рачна изработка. Учествувавте на некои од тие саеми или вашите ученици учествуваа некаде тамо со своите производи? Да, учествувавме на еден саем, тоа не беше саем, туку беше базар на Шапка. На Попова Шапка, Шарам се вика. И беше организирано од Сандра. Сега не знам. Добро. Важно, имате учество, имате убаво искуство таму. Е, сега претходно таму со друг материјал. И сега беше повторно го правеа од декември. Бевме баш пред нова година. Бидејќи сте и двете графички дизајнери, ќе позборуваме малку и за вашата уметност, ама мислам дека сега би можеле да се вклучиме двајца гледачи овде во програма, ќе си оставите име и презиме во режија и ќе ни кажете овде дали сакате чашка или сакате можеби свеќа, само да кажеме овие вие ги имате изработено или ваши ученици? Така, овие се наша изработка, ќе учениците малце на подруг принцип. Значи ова е од природен козметички парафин. Значи, зборуваме за свеќата, така? За свеќичката, така да, што сосема по-различно е изработката во работилницата, сосема е по-различно како наш производ. Свеќата мириса убаво, гледачите не можат от тука да почувствуваат, меѓутоа, оној кој што ќе си ја добие, кога ќе ја запали, навистина има преубав ароматичен мирис. Кажавте дека овие се масла природни, така? Така, да. Не се овие со... Органски парафин, орган, да. Ете, така. Значи, се безбедни за користење во, така, во домот. Е, сега, додека ни се вклучат гледачи во програма, сакам да ве прашам за вашето искуство, за вашата љубов кон уметноста. Двајте сте дипломирани на Факултетот за ликовна уметност, така? Така, во Скопје, може да си кажете во чива класа. И дали вие, графички дизајнери, да ни кажете како изгледа на ваша работа? Еден ваш работен ден. Така. Ми сакала да го поздравам нашиот ментор, Мирко Вуистич, каде што завршиме во неговата класа. Пре некој известно време, одлично со графиката, веќе долго време сме запознаени, работиме на неа, меѓутоа се пренасочивме како графички дизајн. Графичкиот дизајн го користиме како изработка, ете сами си почнавме со боинките, креативност, нешто едукација како за децата. Работиме и изработка на наше лого, повеќе го користиме како за наши брендови, како за нашиот бизнес, за своја изработка. Значи, повеќе сме навлезени во тој, во таа работа со преход графички дизајн. Има интерес на младите за оваа професија? За графички дизајн? Да, мислам дека во моментов повеќето се стремат кон тоа. Креативно е, интересно е, има повеќе опции за работа. Кои се опциите? Нешто е и компјутерско вклучено или како? Да, да. Или така? Затоа е може би сега примамливо од сите тие професии кои што ги сакаат младите околу поврзани со IT. Да ми кажете сега, рековме, во ТЕК ви се оние инклузивни работилници. Што значи тоа? Не ми кажавте за кои лица се наменети? Наменети се за сите возрасти, значи немаме граница, можат и возрастни, можат и само деца да дојдат, значи буквално е за сите наменета. Што значи инклузивна? Тоа ме интересира, да. Каде што вклучува изработка, на пример начин каде што можеме да направиме нешто, каде што ќе остане, нели, како понатака како некое искуство, како некој занает или слично и креативност, и каде што ќе можат, нели, и родителите и децата заедно да бидат вклучени во времето, заедно да се сработат,
и да си имаат еден момент каде што нели заедно ќе се дружат. Имате организирано вие продажба на овие ваши производи? Да, имаме продажба, значи продажбата иде на сосема по друг начин. Значи на нашата страна може да разгледаат слободно на giftaholic.co. Значи таму може да ги најдат нашите производи, додека на нашата работилница и во нашата работилница исто така ги има, на лице место каде што може да се разгледаат, доколку некој им се допаѓа дека работат, секако може да се земат како подарок за себе се. Меѓутоа идеме преку интернет продажба претежно со нашите. Тоа е сега актуелно, така, така, тоа е сега модерно. Така, да. Каков е интересот? Постои ли интерес и кој сака повеќе да учествува на овие работилници, дали децата или повозрасните? Искрено во последно време никако нема никоја делба. Буквално се и деца, има и возрасни деца, има и повозрасни сами лица што сакаат да си го поминат времето креативно, што се пријавуваат, така да добро е што го има интересот и од сите страни. Добро. Сакам уште да ве прашам, да кажеме, кажавте време трајањето на една работилница. Колку пати неделно, дали е секој ден работите, од колку до колку, бидејќи претоставувам дека не сте од сабајлен или до вечер, туку си имате најверојатно во попладневните часови, така? Имаме определени терминчиња, каде што почнеме сега и преку недела. Обично ни беше термините ни беа најчесто сабота. Имавме по неколку работилници, 3-4 работилници каде што ги организиравме во одреден период. Меѓутоа сега започнаме бидејќи има поголем интерес, почнаме и преку недела, така да се надеваме. За овие свеки кои што се миризливи, ме интересира како се подготвуваат и колку време е потребно. Кажавте за чашата за да се исуши потребно е 24 часа, меѓутоа што е со свеките? Со свекичките процесот е во изработката на деталите, бидејќи како што може да видите нашата изработка на ова тортичка, може, свекичка. Да, малку, ова е како тоа сакав да кажам, како капкейк, така? Така, капкейк, приказната беше доколку на некој роденден и сакаме подарок за брзо време, можеме да му ја подариме оваа свикичка како тортичка за момент на изненадување, нели, како што се најавува роденденот. Добро, еве, може, ќе ја фати камерата од вашата страна, од раката. Така. Изработката ни е без калапчиња, некој вид на шлак, каде што се прави, се обработува во сокот, за да се добие таа форма на шлак. Секако имаме мали калапчиња каде што како вистинска изгледа, еве јас вака ја гледам да. Тука на екран, на вистина убаво изгледа. Еве може ако сака некој да ни се јави да ја добие еве оваа свекичка или ако можете и чаша да се види, вие сте поблиску тамо каде што се чашките, може да ги покажеме да видиме еве како тоа изгледа. Еве една чаша, ова е ете така. Ова е Снупи, така. Да, еве имаме веќе и гледач на линија. Добро утро. Добро утро. Ова утро ви посакува гледачка од Скопје, текоја чест за девојчињата. Поздрав голем. Голем поздрав господјо до вас. Еве сега бидејќи сте вие наша прва гледачка, одберете си веднаш да знаеме, значи сакате оваа свекичка што е како тортичка или сакате една од овие три чашки кои што ги донесоа нашите гостинки да биде како подарок од нас до вас. Се е прекрасно, меѓутоа ќе се одлучам за светјата. Одличен избор, исто и јас би направила. На вистина преубава и многу убаво мириса. Ќе видите кога ќе си ја запалите светјата, ќе ви мириса домот преубаво. Ви благодарам на тоа што ни се јавивте, ви благодарам на вниманието. Ги оставивте, претпоставувам, вашите податоци во режија. Дојдете си во Алфа телевизија во наредниве две недели, оваа светја ќе биде ваша. Веднаш велам добро утро за следниот гледач. Ало. Добро утро. Добро утро. Во програма сте, вие сте добитник на боенка, така? Детска боенка беше? Да. Ви благодарам на тоа што ни се јавите. Предпоставувам, ги оставивте вашите податоци во режија, нели? Оставени се. Да. Ви благодарам за јавувањето. Дојдете си во телевизија Алфа во наредниве две недели и ќе ја добиете оваа боенка. На мене таа е за детенце, така? Еве, може да ни кажете како? Како функционира ова? Има тука и стикери, ова можам и јас да покажам како изгледа. Еве, вака. Секако, боенките се наменети за деца, спаѓа во малце поедукативно, каде што може слободно нели да ги изработат, да стикерите, да ги исечат. Така, и се лепат натре, така. Да, преку стикерите се водат како да се обои. Например, сега ова е боенката за зеленчук, каде што може да се обои зеленчукот според тоа. Исто така, од другата страна имаме каде што може да нацртат истата слика, значи да си обработат цртеж во исто време, каде што има боенка, стикер и цртеж. Така. Кажавте, Фросина, дека возрастна граница нема, значи дечиња
ама сепак не може да се многу мали, нели сека? Од 4 години 4 нагоре. 4 па нагоре. Може, да, е, сега можат и тие дечиња помали да изработуваат вакви чаши и свеки? Да, да, така? Да, имаме, значи буквално имаме случаеви од каде што доаѓаат од 3 годишна возраст, сега последната работилница, сега го со присуство нели на родител. Меѓутоа, мислам дека добро се снаоѓаат, интересно им беше, така да додека има нели сепак родител, дока сме ние тука, може да се помогне во обработката на чашките так. Или на слично. Добро, ви благодарам и на двете добро, што ова утро бевте заедно со нас. Јас немам повеќе прашања, ќе го отстапиме просторот на Искра, ако Искра сака нешто да ги подпраша нашиве две гостинки. Не, јас само сакам што убаво им собрати првата гледачка, девојчиња што им каже. Јас заради тоа на пазар ќе одам за да ми кажуваат девојче таму. Најмладо се чувствувам. Ви благодарам многу што ни го разубавивте и замирисавте студиото ова утро.